Македонија, за жал, 33 години како независна држава, на власт доаѓаат луѓе, прво се неспособни, второ немаат визија, трето имаат она што го јас викам чувство да не се работи, да не се изработи позицијата министер на, не е битно на што, директор или премиер или претседател. Важно е да се земи плата, ако може на некој тендер некој од овие луѓе да украдат некој динар, да го испразнат нашиот народен буџет. Целта му е нивна, но најважно по мое мислење што треба е, ние како граѓани, како гласачи треба да мислиме пред да одиме на гласање. Прво треба да дознаеме биографија на тие луѓе што би требало да ги гласаме. Кои се тие луѓе? Каков успех имаат во последните 20, 30 години? Ние не можеме да гласаме, нека извинат младите, за младите, за 25, 30.